53 пациенти инфицирани со ковид-19 се сместени на инфективното одделение во Штип. Бројката на болничко сместени опасно се доближува до максималниот капацитет на одделението заедно со проширениот дел од нервното. До целосно исполнет капацитет од 60 расположиви легла делат уште седум слободни кревети. Од менаџментот на болницата информираат дека ситуацијата постојано се следи и доколку за тоа се укаже потреба, подготвени се алтернативни решенија, но засега ситуацијата не бара нивна примена. Од друга страна, бројот на заразени пациенти секојдневно се зголемува. По вчерашните 21 регистриран случај на позитивни штипјани, денес на листата се запишаа уште осум нови. Иако многумина голема опасност од ширење на вирусот гледаа во вчерашното гласање, министерот Филипче денес излезе со информација дека гласачкиот процес бил исклучително безбеден. Заштитата на здравјето на граѓаните во текот на изборниот процес беше на највисоко ниво. Голема благодарност за свесноста и почитувањето на мерките од страна на сите гласачи. Покажавме дека можеме да функционираме со почитување на протоколи и мерките за заштита. Објави денеска на својот Facebook профил министерот за здравство Венко Филипче.